Синоќа, значи, во вечерните часови, околу 20:35 минути, во територијалната противпожарна единица Тетово, од страна на многу граѓани имавме повик дека кај градскиот стадион избувнал пожар. Отидовме на лице место, видовме дека се работи за една работилница која е испод трибините на градскиот стадион во Тетово. Не можевме одма да почнуваме да интервенираме. Имаше многу експлозии од страна на трафостаницата тука, која постои за напојување со струја на целиот стадион. Но за брзо време дојдоа екипа од страна на ЕВН, го исклучија струјата и почнавме да тој пожарот да интервенираме. Ние почнавме пожарот да го ставиме под наша контрола, употребувајќи вода и пена. Значи, имаше една голема количина на запалени гуми и пожарот за кратко време, значи, го ставивме под наша контрола и пламените јазици не ги оставивме да се прошират, бидејќи постоеше опасност пламените јазици да се прошират и низ трибини горе на пластичните седиште, кај што, ако го оставевме, значи, пожарот ќе се проширеше низ целиот стадион, па чак и ќе направеше и уште многу поголема штета.